Добро вечер. Да се биде на власт е примарната цел во политиката. Само таму и од таа позиција може да се остваруваат плановите и програмите за државата, за партијата. Од таа позиција секако и да се остваруваат и личните амбиции. Во власта се привилегиите, но пред се обврските. Колку одговорно тие се остваруваат, толку ќе трае и политичкиот живот на носителите на јавните функции, барем тоа би било нормално. Не сум сигурен дека ваквата пропорционалност важи за нашиот македонски политички амбиент. За многумина, политичкиот живот во Македонија трае несразберно подолго, отколку што се тоа ефектите од нивното политичко действување. Тезава вечерва ќе ја провериме со авторитетен политичар, тој со својата партија, по цел мандат на власт е веќе цел мандат во опозиција. Лидер со политичко влијание, но разбирливо од позиција на опозиција без реална политичка моќ. Со Јован Манасиевски, председател на Либерално-демократската партија, и со него во пресинг ќе спориме, но нема да ги оспоруваме неговите ставови, констатации и анализи. Добро вечер и за вас. Добро вечер, пред се благодарам на поканата. Кога влегов во вашиот партијски штаб, момците таму што работеа ми поделија некој пропаганден материјал, заштитна гума, се дистанцирате од едната страна од ВМРО-ДПМНЕ, од другата страна од Социјалдемократскиот сојуз. Каде сте вие? Па добро, пред се, момците од партијата ви дале еден комплимент за тоа што овој материјал што ви го дале е наменет за целната група најмногу до 30 години. Тоа е дел од еден проект поголем наш на насочено работење со посебни целни групи и токму кај помладата популација, кај новите гласачи, развивме еден ваков проект што треба да всушност да го пробуди во нив оној природен бунт, природно незадоволство што го носи во себе секој млад човек визави она што се нуди како политичка власт во моментов и она што преку најголемата опозицијска партија се нуди како алтернатива. Така што, навистина, оваа акција најде на многу убав прием кај младите гласачи и се надеваме дека, барем дел од нив, ќе успееме да ги анимираме да се вклучат на еден пораката начин. Е некаква еквидистанца од пенетрацијата на политичка и на ДПМН и на СДСМ? Па пораката е јасна, особено за постарите граѓани, дека 20 години во Република Македонија стожерни политички партии кои што се менуваат на власт се ВМРО, ДПМН и СДСМ, дека периодите кога овие стожерни партии имале најголема моќ реална, дека се тоа периоди на најголемо назадување на Македонија, тоа е периодот од 94-98 година, кога СДСМ имаше апсолутна власт и кога се направени сериозни штети по иднината на државата и периодот сега од 2008 до 2010 кога ВМРО-ДПМНЕ има апсолутна власт. Каде е ОДП и на пропагандниот материјал од овој тип? Што да очекуваат? Ова е материјал за будење од тој лош бинарен кошмар што го имаме со овие две политички партии, така што прво е битно луѓето да се пробудат, да се малце така да кажем, да ги боцнеме со опозицијата, по тоа да размислуваат дали постои нешто друго на политичкиот хоризонт што го заслужува нивното внимание. Опозицијата најави жешка есен. Каде е тука ЛДП? Е ли во тој пакет? Па, видете, јас тој дел од активностите го разбирам како еден тип на барање на собствен идентитет на сега во овие нови околности на Социјалдемократскиот сојуз. Мислам дека избираат погрешен пат затоа што со нивните политики, со нивните настапи се обидуваат да го копираат Груевски и тоа копирање во онаа смисла на повторување на клучните популистички практики на Груевски. Сова така, практично ја детерминиравте вашата позиција за овој разговор? Така, така. Затоа што, видете, јас веројатно колегите од СДСМ имале обсежни анализи врз основа на тие дошло до тој заклучок, меѓутоа нивниот заклучок и нивната политика што ја спроведуваат во овој период од враќањето на господинот Црвенковски на функцијата председател е апсолутно копирање на практиките, на популистичките практики на ВМРО и нивната проценка е дека на тој начин ќе можат да се наметнат кај гласачот. Според нас во ЛДП тоа е погрешен начин. На тој начин не се добива никаков нов квалитет на македонската политичка сцена. Имаме популистичка власт, имаме популистичка опозиција. Пред 2-3 дена есента почна вие, значи не учествувате во таа најавена жешка есен. Опозицијата, каде што сте и вие на некој начин,
вели дека сте сега блиски до власт. Тоа ли е причината? Па не, видете, мислам дека се тоа најступидни коментари од кои што доаѓаат од немоќ да се артикулира нова понуда. Опозицијата е широк поим. Тука влегува опозицијата од позиција на центар, тоа е Либерално-демократската партија. Опозицијата од позиција од десничарски позиции. Тоа се партиите на Љубе Бошковски и на Љупчо Георгиевски. И се разбира позиција од левичарски позиции или квази левичарски позиции кои што се артикулирани преку СДСМ и нивниот фронт, што значи ние не можеме да направиме некако, како да кажам, комплетно не без чувство за разлики, без чувство за нијанси, некакво грубо сирово групирање на опозицијата, затоа што тоа сум го образлагал повеќе пати, мислам дека Груевски токму тоа го посакува. Сите партии од опозицијата, од десницата, преку центарот до левицата, да се обединат на чело со Црвенковски и на тој начин веќе пола работа му е завршена. Затоа што мислам дека Груевски е многу поранлив и неговата политика ќе биде многу полесно демистифицирана, деконструирана, ако се напаѓа од различни позиции и ако трпи критики од различни програмски, платформски, идеолошки позиции. Ова квази малку пежоративно го употребивте за македонската левица, условно да речем, толку се дистанцирате и политички и идеолошки? Па, ние сме, секогаш сме биле на позициите на центарот, а работа на сите други политички партии...